Стручниот кадар во испитните центри за добивање возачка дозвола, лиценци да поседуваат до 30 ноември 2019-та. Ова е предлогот на владата што ќе биде доставен до собранието за измене на Законот за безбедност во сообраќајот, откако испитните центри и автошколите во Македонија за телевизија 24 признаат дека немаат лиценциран стручен кадар како што бара актуелното законско решение. Измените ги предлага МВР, откако констатирале дека ја немаат формирано базата со прашања и не беа во можност да го реализираат стручниот испит. Со предложената одложена примена на лиценците за стручниот кадар во испитните центри и автошколи, целта е да се даде доволно време да се подготви базата на прашања. Прашањата за овие испити наметнува да бидат инволвирани соодветни наставно-научни профили, а постапката за нивно ангажирање трае подолго време. Од тие причини се предлага дополнителен временски период за заокружување на овој процес и одлагање на електронското полагање за стекнување со овие лиценци. Промена на законските одредби бара и од Сдруженијето на возачи и инструктори, бидејќи вака поставеното решение носи штета пред се на кандидатите кои сакаат да полагаат за возачки испит. Целиот модел овој на начин на спроведување на возачкиот испит е со аномалии кои што дефинитивно се на штета на граѓаните на Република Македонија. Значи, сега Струмица е моментално актуелна. Пред тоа беше во Битола застој од 7-8 месеци, кој што го осетија граѓаните. Значи, системот треба да се надгради, да се усоврши. Во Струмица веќе 4 месеци не се полага за возачка, бидејќи членовите на комисијата немаат лиценци според сегашниот закон. Над 500 кандидати од Струмица, Радовиш, Валандово и Гевгелија, кои ја завршија обуката низ автошколите, не може да добијат возачка, оти нема каде да го полагаат завршниот испит, составен од теоретски и практичен дел.